Голманите обично важат за чувари на мрежата, но Аријан, освен што е извонреден голман, тој е и одличен голгетер. За само еден натпревар тој има постигнато пет гола од гол на гол. Тоа го прави поразличен од останатите. Па прв пат сакав да центрирам на другар ми што игравме фудбал во утакмица и шутнев и падна и дадов гол и тоа падна идејата и секој пат шутнев во утакмица и сега давам гол во секој утакмица. Почнав да играм фудбал од 3 години, дека фудбал ми беше игра интересна. Играв фудбал со моите другари во школа, во махала. До сега играв во Фортуна, а сега во Евроспорт. А вежбам шутот во стадион, шутирам, имам четири-пет топки и само шутирам. Шутот го тренирам. Треба да имате идеја како ќе шутне топката и колку ќе шутнете топката, за да влезе од гол на гол. Освен што ја има формулата како од гол до гол да постигнува голови и да ниже рекорди, Аријан има и идеја и сон каде ќе биде за 10 години. Мојот омилен голман е Тер Штеген. За 10 години сакам да бидам голман на Барцелона.